Членови и подражувачи од Кочани на Сдруженијето Борка учествуваа на 10-та розова прошетка за издигнување на свеста за борба против ракот на дојка. Со подршка во организиран превоз од Општина Кочани, представничките дадоа личен придонес во настанот, чија цел е да се потикне грижата за здравјето. Според Валентина Андонова, координаторка на Борка за Кочани, учеството во розовата прошетка е подршка за сите што страдале од ракот на дојка и за нивните семејства кои ги делеле нивните страдања. Грижата за собственото здравје е најдобриот лек и за сите жени што во моментов не направиле преглед. Треба да го направат со цел навреме да се открие и да се лекува болеста. Со подигање на јавната свест може да се спречат многу жртви од оваа болест. На настанот во Скопје беше врачен медал на честа на 10 жени и мажи која победили оваа болест и за нивната посветеност во кампањата Напред Розово.